Откако како земја добивме признание за нашиот напредок кон Европската унија и откако ја слушнавме препораката за добивање датум за преговори, се отвори дилемата дали услов за тоа е решавање на спорот со Грција. Во детали го прегледавме и констатиравме дека никаде во извештајот не е условен датумот, давањето на датумот со името. Прашавме дали очекува дека Грција ќе го искористи своето право на вето. Не очекувам, него очекувам решавање на спорот со името, меѓутоа не е условен, значи датумот со името. Новата власт во Грција носела промени, со американска поддршка ќе сме добиеле битката, иако според него не мораме да го решиме проблемот до декември. Со доаѓањето на власт во Грција, на новата власт, сигурен сум дека ќе има поголемо влијание, ако не и целосно влијание Соединетите Американски држави, каде што Грција ќе мора да прифати соодветно име, но истовремено и компромис за Република Македонија. Сметам дека до нова година, и тоа е моје мислење, дека до нова година ние ќе го решиме и проблемот со името, така што моите очекувања се од јануар месец да покрие безвизниот режим, веќе бидеме членки на Европска унија и бидеме членки на НАТО. Беше со владеачката партија, се оддели, изборите ги помина сами, сега повторно во коалиција со партијата на Груевски. Ние сме во перманентни разговори со владеачката партија. Еве сега веќе ќе бидат и назначувањата на нашите луѓе на доста влијателни места, како на директорски, така и во управните одбори, што значи директно ќе бидеме соучесници во решавањето на некои проблеми во државата и ги даваме најодговорните луѓе на партијата на оние места каде што треба да одговорат. Партијата од која што замина не ја гледа како конкурентна. Сметам дека помина времето на Петковски. Најдобро ќе му беше да овој пат му препуштеше на некој друг да ја води новата социјалдемократска партија. Меѓутоа, сепак оставам да новите социјалдемократи самите се одлучат за тоа прашање. Мислам дека, ако ме прашате мене, нова социјалдемократска партија нема еднина. Едноставно, и сега да знаете дека кај нас веќе има преголема заинтересираност за преминување. Јанкуловски вели дека се повеќе членови од НСДП сакале да преминат во сега владеачката ПОДЕМ.